Të mos sillet buxheti pa rritjen e pagave dhe të kthehen shtesat në paga. Këto janë kërkesat kryesore të administratorëve gjyqësor dhe prokurorisë publike, të cilët përsëri u ngritën në protest, ku deklaruan se duan që pagat u rriten sikurse funksionarëve. Ata thonë se ekziston mundësia që këtë javë të organizohet një greve përgjithshme, nëse nuk ka përgjigje për kërkesat e tyre, e cila do të bllokonte punën e gjykatave dhe një protest më të madhe përpara kuvendit. Ne ovoj pat apelirame so donesuva një në ovoj buxhet, da ndese krati od pravosudstvo, odnosno da ne nise do deluva troška ka kombinative godine 0,3%, so toa što so tije 0,8% nije bi imali i za pokačuvanje na plati i renoviranje na sudnici и сите потреби за нови вработувања, бидејќи преголем одливот на вработени од судовите кои даваат откази. Овој протест ќе биде пред собрание на Македонија, каде што ќе укажеме на пратениците дека постојат служби кои работат за нив, кои работат за државата. Во таа насока, ние не само што ќе искажеме нашето незадоволство, туку овој револт постои не само во судскиот систем, овој револт постои во другите сектори. И пиетур нëse до тритен пагат на секторот че ка пак најци. Зевенц кремминистри пър чешќе економике Фатмир Бютичи, та се кјо до ндолте нëse до тпрмирсоје шербими на секторот на фјал. Немаме проблем да ги изголемиме платите и во судство и во обвинителство, ако при тоа граѓаните не чекат по 6 години за своите предмети, за да им се реши својата судбина. Нема проблем, ќе решиме све. Само да не биде на штета на другите. При тоа треба да не забравиме дека ако зголемиме фондот за плати во здравство, во обвинителство, во судовите, ќе треба да скратиме од пензиите, ќе треба да скратиме од оброците за студентите, ќе треба да скратиме од книгите за учениците. Едноставно е, изборот е тој. Тоа се можности. Përfaqësuesit e sindikatës punëtorëve të administratës, organeve gjyqësore dhe shoqatave të qytetarëve deri më tani kanë mbajtur dy takime me autoritetet nga qeveria, të cilat kanë përfunduar pa ofertë konkrete për zgjidhjen e problemit.